Вечерва овде се собравме да изразиме еден мирен протест по повод случувањата од вчера, кога во Собранието на Република Македонија нашите пратеници од Социјалдемократскиот сојуз беа буквално исфрлени од Собранието од непознати, значи, не беа обезлюдувањето на Собранието, туку непознати лица и на најбрутален начин беа тепани и исфрлени од Собранието. Тие не водеа сметка ни за една наша пратеничка која беше бремена и неа тројца или четворица обезбедувачи ја влечеа, ја теглеа и насила исто така беше отстранена од Собранието. Значи вечерва, утре вечер и во петок, во исто време ќе се собираме така, собрани овде на еден мирен протест и им се извинуваме на граѓаните на Струмица што мора ова да го направиме, да бидат стрпливи овие три дена и се надевам дека власта во Република Македонија малце ќе размисли што прави, бидејќи не се почитува веќе ниту устав, ниту закон. Процедурата на Собранието беше нарушена, кога на брзина, за да не им сметат нашите пратеници, беа исфрлени, дури и новинарите, што секогаш во овие 20 години на парламентарно живеење на Република Македонија беа отстранети за да не го видат и снимат срамот што се случи вчера во Собранието.